Овој пат ќе ставим акцент на неколку локации. Една е локацијата околу индустријските комплекси, кај пивара, алкалоид, токму денеска кај што се наоѓаме, да помогнеме во решавање на проблемот со паркинг просторот. Втора локација е самата автокоманда, во делот на хиподром исто така ќе имаме активности, во делот на Ченто. Значи тоа е за овој од неколку дена период активности кои што веќе ги дефиниравме, а ќе продолжиме и после овие неколку дена поголема активност, ќе продолжиме и понатака заедно координирано да работиме на останатите делови на општината. Значи прскавме вчера околу 12, колку беше? Синоќ исто така прскавме околу 21 часот, во утринските часови околу 17 часот. Денеска пак ќе прскаме околу 17 часот. Значи целта е да еден период континуирано прскаме, да ги видиме резултатите кои што ќе ви покажа ова средство. Ја и вчера реков и денеска поново ќе повторам. Значи ако се подобри времето, може од времето, ако се полоши времето, значи не можеме точно да кажеме дали од ова средство, но и тоа со сигурност можеме да кажеме дека ова средство ќе помогне во намалувањето на загадувањето во градот Скопје. Колку ќе биде процентот зависи од повеќе фактори. Се прави план да во најбрзо време ќе се прски во другите делови.